двата најсреќни и најпривилегирани клиенти на италијанскиот бренд со разиграното коњче на хаубата Ферари се собраа на брегот Амалфи во Јужна Италија, едно од најубавите туристички места во оваа земја, за да го проследат свеченото промовирање на новото ремек дело, новото купе за четири патници, кое го носи името Ферари Амалфи. Името на новиот спортски убавец го носи името на прекрасното крајбрежје на Јужна Италија, традиција која продолжува и по моделите Портофино и Рома. Што знаеме за новото ремек дело на Ферари? Амалфи е ново, освежено купе, кое треба да го замени досегашниот модел Рома. Моторот е сместен напред, а во интериерот има четири седишта. Задржан е 3,9 литарскиот Twin Turbo V8 мотор со уште повеќе сила од претходникот. Новиот Амалфи има 640 коњски сили, што претставува 20 коњски сили повеќе од Рома. Вртежниот момент изнесува 760 њутон метри, што е доволно за да се постигне забрзување од 0 до 100 километри на час за само 3,3 секунди, како и да се постигне максимална брзина од 320 километри на час. Дизајнот многу прилега на Рома, а и димензиите се многу слични. Амалфи се очекува да влезе во производство кон крајот на оваа 2025 година. Може да се очекува и модел со подвижен кров, бидејќи Ферари веќе го заштити и името Амалфи Спајдер. Цената на ова колекционерско богатство ќе се движи околу 300.000 евра.